Почитувани, учебната година почна, а нема бесплатни учебници за учениците. Додека народните пари се трошат на луксузирање на министрите и партиски вработувања, нашите деца немаат учебници од кои што треба да учат. СДС во текот на изборите ветуваше подобро образование и квалитетна настава. СДС вети, СДС излажа. СДС ги остави основците без учебници. Недостасуваат 34.598 учебници. Недостасуваат 2674 учебници во основните училишта во општина Карпош, 6446 учебници во Аеродром, 10.203 во Прилеп, 4067 во Гевгелија, 3489 во Гостивар, 5880 во Кисела Вода, 1044 во Маврово и Ростуш, 150 во Василево, 160 во Новаци, 485 во Кочани. Недостасуваат учебници во скоро сите општини во Република Македонија. Бараме образложение од МОН. Зошто учениците немаат бесплатни учебници? Кој ќе ја надомести штетата? Каде се парите за учебниците? До кога ќе се чека? Затоа, на претстојните локални избори, на 15 октомври, граѓаните ќе го казнат СДС за празните ветувања и манипулации и нивното неодговорно владеење. Ви благодарам.